Отворање лекторати во државните и во академските институции, но и на странските универзитети. Македонскиот се изучува на речиси сите континенти. Глаголите и граматиката се вистинско богатство. Со мајчиниот јазик создадовме докажани пријатели ширум светот, рече претседателот Пендаровски на отварањето на Меѓународната летна школа во Охрид. Соња Рилковска беше во Конгресниот центар на УКИМ. Македонскиот јазик се изучува на сите меридијани, почнувајќи од Канада, преку Кина и Кореја, па се до Холандија, Русија и Турција. 40 студенти, научни работници, универзитетски професори од 15 земји ширум три континенти, деновиве во Охрид интензивно го учат македонскиот јазик и култура во рамките на традиционалната 54-та меѓународна летна школа. Културната дипломатија е најдобрата стратегија во напорите на помалобројните народи за нивно етаблирање во меѓународната заедница, рече претседателот Пендаровски, кој најави отворање на нови славистички катедри. Дека во следниот период очекувам многу поинтензивен ангажман на државните институции, но и на академските установи во зајакнувањето на постојните и отворањето на нови лекторати по македонски јазик на странските универзитети. Искуството не учи дека изучувањето на македонскиот јазик, литература и култура во рамките на лекторатите и славистичките катедри на странските универзитети во изминатите децении придонесе да стекнеме докажани пријатели. Годинава македонската школа е во чест на великанот Блаже Конески, по повод одбележување на 100-годишнината од неговото раѓање. Да ви понудиме исклучително квалитетна настава, поточно да ви помогнеме во изучувањето на македонскиот јазик, литература и култура, а вие да го научите што подобро македонскиот јазик, да ја читате македонската литература и да ја вдишувате македонската култура. Македонскиот јазик се смета за најегзотичен во групата словенски, балкански јазици. Тој е едно големо богатство, а глаголскиот систем и граматика се најголемиот предизвик за изучувачите македонисти, велат професорите. Следните 20-тина денови, учесниците на годинешната летна школа ќе имаат можност да слушаат лекторска настава со вкупен фонд од 55 часа, како и 13 предавања од врвни специјалисти и познавачи на творештвото на Конески.